Јас сакам за две работи да кажам. Едно што верувам дека е многу битно. Тоа е пристапот кон проблемите во затворскиот систем во Република Македонија. Ако омбудсманот 12 години ги отсликува, објавува, алармира за лошиот затворски систем и бара решенија, сегашната влада искажа воја дека ќе се нафати проблемот затворски систем, односно затворот и Дризово, да го реши. А под тоа решение, јас не подразбирам само средување или уредување на просторните услови. Се гради неколку години. Верувам дека новата власт реално ќе пристапи кон решавање на овој проблем, а не со носење на акцијски планови и така на. Проблемот затворски систем во Македонија не се само услови, што видовме внатре или што МПМ-от перманентно гледа. Многу повеќе од тоа. Од начинот како овој систем се менаджира. Многу лош. Конфузно. Понатака, ни еден од секторите, почнувајќи од обезбедувањето, класификацијата, здравствениот сегмент, исраната, едукацијата, секаде има проблеми кои не чекаат, кои требало вчера да се решават. Не може да зборуваме за постигнување на целта на казната во Република Македонија, само се репресија. Затоа што од овие 2000 годишно ние стотици повратници создаваме во овој систем. Тоа е најстрашното и најлошо. Видете, ние како МПМ, ако одиме, посетуваме разни затвори или други установи, ќе видиме млади наши граѓани и деца, ќе ги наоѓаш кога прв пат доаѓат во судир со законот во некоја установа, после 2-3 години ги наоѓаш во Идризово. Станува тешки криминалци. Значи, системот на репресија, и тоа не само со казната, продолжува и во затвор. Однос на условите на, видите, со еден збор ќе отсекам, тие услови директно го погаѓаат достоинството на човекот. Ти не можеш да зборуваш за тоа дека на достоинствен, гуман начин ја издржуваат казната затвор. Туку се поина. Така да, Македонија не на дното, туку под дното по однос на затворскиот систем. Имаш голем проблем и во обезбедување. Голем проблем. Нема процес на ресоциализација, нема.